Единствениот национален електронски регистар на прописи ЕНЕР повторно ќе се надградува. Овој веб портал на стопанствениците треба да им овозможи да влијат во создавањето на законските регулативи. Тоа пак ќе помогне во создавање на подобра бизнис клима во државата. Овој проект ќе придонесе за креирање на подобра, потранспарентна и попредвидлива регулатива и навремена проценка на ефектите и трошоците на бизнисите и граѓаните. Алатка за поддршка на системот на проценка на влијание на регулативата од овој исклучително значење единствениот национален регистар на прописи, популарен како ИНЕР. Во наредниот период преку проектот Усет Едиас ќе работиме на надградба на ова портално решение. Она што сега ќе го обезбедиме со овој проект е надградба на порталот ИНЕР, обезбедување на поедноставно користење на содржините со едноставна регистрација, обезбедување на тој фидбек механизам и едновремено обезбедување или одржување на еден настан во кој што ќе се промовира постоењето на еден ваков портал. Меѓу најзаинтересираните за вистинско функционирање на интернет порталот се стопанствениците. Со помош на нивните коментари на сајтот, власта добива фидбек за употребливоста на некоја регулатива, па одговор од страна на администрацијата на веќе поставените коментари. Но дали оваа алатка функционира и во пракса? Во Стопанската комора на Македонија се обративме да дознаеме какво е нивното досегашно искуство со користење на порталот ЕНЕР. Значи, ја поздравуваме, ЕНЕРот функционира, меѓутоа не на тоа ниво на кое што ние очекувавме. Се случува да суштински прописи кои што ги засегаат, посебно во делот на ефектите кои што се очекуваат, да не дојдат кај нас или ние да се запознаеме кога тие ќе бидат веќе објавени на страницата на порталот на Собрание. А тогаш веќе е касно ние да реагираме затоа што владата го доставила до Собранието и таму отучуваат народните пратеници. На минатонеделната работна средба за унапредување на јавниот диалог, представници на УСАИД проценија дека бизнисмените недоволно ги користат поволностите на ЕНЕР. Но предпоставувам дека ретко кој во просторија е, например, регистриран корисник на ЕНЕР како систем. Пошто знам дека малку ги има, а веќе 3 години постои системот. Во рамките на секое министерство има државни службеници, одговорни за ажурирање на ЕНЕР. Во наредниот период ќе се организираат дополнителни работилници за да можат службениците, бизнисмените и граѓаните да се запознаат со новитетите во ЕНЕР. Со ова се очекува овој интернет портал да биде навремено ажуриран, многу повеќе користен и посетуван, како и да помогне во подобрување на целата законска регулатива.